Каков партнер одговара на рибите? Риби, сонувачите и уметниците на зодијакот. Ако сте риби, тогаш знаете дека вашето срце живее во свет полн со фантазија, длабоки чувства и бескрајна емпатија. Во љубовта, вие не барате само партнер, вие барате сродна душа. Но кој е вистинскиот за вас? Денес ќе откриеме каков партнер најмногу ви одговара, она што најмногу го цените во љубовта и како да го препознаете оној кој што ќе го заслужи вашето срце. Карактеристиките на рибите во љубовта. Риби, вашата љубов е длабока како океанот. Вие сте еден од најемотивните знаци во зодијакот. И вашата способност за емпатија ве прави партнер за кој секој може да сонува. За вас љубовта е нешто што се чувствува со целото битие. Секогаш сте подготвени да дадете сѐ од себе за да направите врската да блеска. Вие сте природен емпат, што значи дека секогаш се трудите да го разберете партнерот и да му помогнете. Сонувачката природа ви дозволува да гледате убавина во секој момент од врската. Вие сте оној партнер што ќе направи секојдневните моменти да се чувствуваат како магија. Какви партнери најмногу одговараат на рибите? Вие сте знак кој што има потреба од партнер кој што е емоционално свесен, кој што те инспирира и е стабилен и заштитнички настроен. Ти треба некој кој што може да ги разбере твоите длабоки чувства и да биде нежна поддршка во твојот живот. Како риби, секогаш бараш инспирација во љубовта. Ти треба партнер кој ќе го поддржи твојот креативен дух и ќе те поттикне да ги следиш твоите соништа. Но понекогаш твојата чувствителна природа може да те направи ранлив или ранлива. Ти треба партнер кој ќе биде твоја сигурност кога животот ќе стане тежок. Идеална врска за рибите. За рибите љубовта е повеќе од врска. Таа е длабока духовна конекција. Ти не бараш само физичка привлечност. Ти бараш врска во која ќе се чувствуваш како да сте две половини на истата душа. Идеалниот партнер ќе биде оној кој што ќе те разбере без зборови и кој ќе те прифати таков каков што си, без да се обиде да те менува. Вие сте знак кој сонува големи соништа и ви треба партнер кој нема да ги загуши тие соништа, туку ќе ве поддржи во нивно остварување. Кои хороскопски знаци најдобро се вклопуваат со рибите? Ракот. Ракот ја дели вашата емпатија и емоционална длабочина. Заедно можете да создадете врска полна со љубов и хармонија. Шкорпија. Шкорпијата внесува страст и заштитничка природа во вашата врска. Иако е поинтензивна, таа знае како да ја поддржи вашата ранливост. И Јарец, иако можеби изгледа неочекувано, Јарецот може да ви донесе стабилност и сигурност, додека вие ја внесувате магијата во врската. Совети за рибите во љубовта. Риби, вашата љубов е уметност. Но еве неколку совети кои што ќе ви помогнат да најдете вистинска хармонија во врската. Бидете внимателни со вашата доверба. Вашата емпатија е прекрасна, но понекогаш може да ве направи ранливи на луѓе кои што не ја заслужуваат вашата љубов. Бидете мудри со тоа на кого му го подарувате срцето. Не заборавајте на себе. Вашата природа е да давате многу во љубовта, но важно е да се грижите и за своите потреби. И научете да поставите граници. За да ја зачувате вашата енергија, важно е да поставите здрави граници во врската. Заклучок е дека, риби, вашата љубов е како магичен океан, длабока, инспиративна и полна со живот. Твојата способност да гледаш убавина и во најмалите нешта те прави партнер од соништата. Кога ќе најдеш некој кој што ќе ја почитува твојата чувствителност и ќе го цени твојот креативен дух, љубовта ќе стане приказна што трае засекогаш. Ви благодарам и поздрав до наредно слушање.